особено значајно, како за мене, верувам и за сите вас, е што во овој голем број, ова година, сме овде сите заедно да го одбележиме на ова значајно место, пред овој споменик, каде сме исправени пред сите битки кои и судири кои ги водела пролетната офанзива. Овде ка на ова место и околните места каде се движела пролетната офанзива и каде се одвивале овие борбени действија, останала во земјата за секогаш крвта на храбрите синови на Македонија. И тоа не само од регионот на еве општина Струмица, регионот на Радовишти, туку пошироко Источна Македонија и другите делови на републиката. Со гордост ќе кажам дека сите достојно ќе им одадеме почитта со нашиот поклон